Еве што е останато од домот на фамилијата Благадушовски. Осумчленото семејство Благадушовски од селото Воѓани во општина Кривогаштани остана без покрив над главата и без сè што печалеле во текот на целиот живот, откако во пожар буквално до темел им изгоре нивниот дом. Како доказ дека некогаш тука имало куќа, се циглите низ дворот кои сè уште не ги исфрлиле. Целосно им изгоре и тутунот кој што не им бил предаден во вредност од над 10.000 евра. Дека гори нивната куќа им кажал соседот, кој што забележал оган, а во тој момент Благодушевски биле сите во помошната просторија. Претпоставуваат дека пожарот потекнува од старата инсталација. Во моментот на пожарот тука бевме во помошната просторија. Да, среќа што не бевме легнати, ко бевме легнати, жини ќе изгоре. Цела покуќнина внатре што беше, сето ни се уништи. Се. И тутуно. Се и тутуно. И ми се јавија по телефон еден колега, кажа дека нешто има проблем кај вас во куќата, ама да не ме уплаши човекот, ми се јави, рече вака и вака. Е, подизгорено, рече, само прашав дали се здрави, живи луѓето, ништо друго. И кога си дојдов, видов ротациони светла од полиција, од овие пожарникарите, да речем. И јас мислев дека секоја година ние овдека се случува сообраќајка, дека кривината лево и десно, две кривини има тука лоши, мислев дека се случува нека сообраќајка. Во моментов спијат кој каде ќе стигне, по пријатели и роднини. Во февруари, семејството Благадушовски ќе се зголеми за еден член и ќе брои деветмина. Во моментов бремена е сопругата на еден од синовите на Благадушовска. Семејството е благодарно за целата помош која што ја добиваат, но сепак велат дека за да го изградат домот, потребни им се сè уште средства. Секаква помош и да луѓе носе, нудат секаква помош. Од облека, храна носат, постелнини носат, се, се ни помагаат. Со парични средства и да ти то помагаат, сами носат дома. Се ни помагаат. Помагаат луѓето, фала му на сите. Значи, премногу јас сум задоволен и презадоволен што се викаат од населението, од местото население и од околните села и општини. Значи, луѓето свака му част. Сè уште постои, има, постои луѓе со добра душа, сè уште има живот и верба во луѓето. Кој може, колку да поможи, благодарни ќе бидиме на оваа ситуација и плюс е зимен период. Значи, ние сме благодарни и здрави, живи луѓе се. Со луѓе, дури има луѓе, се ќе има. Помош им донесоа и од Сојузот на тутунски здруженија на Македонија. Еден апел до сите тутунопроизводители да помогна онаку колку што може и посебно апелирам до откупувачите, односно до сите откупни компании, со сопствени средства да ги помогна, да го помогна ова семејство да дојде до што побрзо до сопствен дом. Апел за помош упатуваат и од општина Кривогаштани, од каде што исто така ветија дека ќе им помогнат на ова семејство. Секој што сака да му помогне на Благадушовски, тоа може да го направи со донација на оваа жиросметка.